почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Според тврдењата и пишувањата на медиумите, Ден Дончев бил главата на криминално-рекетарска шема за земање на мито од фирми кои пружаат разни услуги во здравствениот сектор, за услуги кои што ги покрива Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Ден Дончев, бизнис ортакот на Заев и во содејство на омилениот рекетар на власта Зоки Кичеец, спроведувал рекет на територијата на Република Македонија. Заев сега спроведува операција за евакуација на Дончев и негов спас. Вистинското прашање е зошто Ден Дончев се крие од јавноста и што точно знае. Фирмите, како што пишуваат медиумите, биле уценувани со исплата на кеш пари на рака на Дончев, со цел истите после редовно да се наплатат од Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Ова е класична злоупотреба на позицијата на најдрзок можен начин. Дончев буквално се однесувал како шериф. Според податоците изнесени во медиумите, доказите за овој мега криминал, кој претставува впрочем и скандал пар екселанс, ги има во зградата зад нас. Зошто јавното обвинителство сѐ уште молчи и не смее да го повика Дончев на разговор? Очигледно Дончев е бела мечка за јавното обвинителство и со многу го задолжил Зоран Заев, кој што впрочем е и главата на овој криминален октопод. Јавното обвинителство мора да излезе од сенката на Заев и да покаже дека работи согласно закон. Ден Дончев веднаш мора да биде повикан на распит и да се отвори соодветна истрага против него. Јавното обвинителство ќе биде директно одговорно доколку Дончев со сите овие сомневања за криминал избега од нашава земја. Јавното обвинителство и сите замешани во овој случај треба да знаат дека прикривањето и помагањето на криминал е исто така криминал. Дело за кое што се одговара согласно законот. Одговорност ќе има, почитувани, за сите. И затоа повикуваме на строго почитување на законите во Република Македонија.